прашуваат нешто конкретно, тоа ќе знаеш. Да, денеска ќе го потпишеме долго очекуваниот, би рекол, договор за взаемно признавање на возачките дозволи помеѓу Република Македонија и Сојузна Република Германија, односно со Сојузното германско Министерство за транспорт и дигитална инфраструктура и Министерство за внатрешни работи. Вие знаете дека овој процес на разговори трае многу долго, тој е отворен повеќе од 20 години. Јас навистина сум среќен што успеавме, еве, сега за една година заедничка работа со колегите од Министерство за внатрешни работи, со колегите од Сојузното германско министерство, да ги најдеме сите методи, да ги отстраниме сите пречки кои што беа, за да се случи еден ваков договор. И најважно од сѐ дека преку таа напорна работа го остваривме она што го ветивме. Имаше многу пати до сега давани ветувања, разговори во однос на ова прашање, меѓутоа никогаш не беше завршено. Тоа значи дека од денеска практично граѓаните на Република Македонија и граѓаните на Сојузна Република Германија ќе можат заемно да си ги заменуваат возачките дозволи, ако има некој македонска возачка дозвола, да ја замени во Германија и обратно, од Германија да ја замени во Република Македонија без дополнително полагање, без дополнителни трошоци кои што досега мораа да ги прават граѓаните на Република Македонија. Ова се и една од придобивките на интеграцијата на Македонија и кон Европската Унија. Практично, влегувањето во Сојуз, градењето на тоа партнерство дава едни вакви резултати. Јас знам дека Република Македонија направи до сега договори со многу европски држави, со Италија, со Холандија, со другите. Завршуваме, односно потпишавме такви договори со државите од регионот, многу скоро ќе потпишеме со Косово, како една од државите која што преостанува ваквото потпишување на договор. Сѐ на сѐ, мислам дека треба да се трудиме што е можно повеќе вакви билатерални договори да потпишеме со секоја од државите каде што имаме услови да преговараме, каде што имаме наша заедница која што живее, и на тој начин да им олесниме и на граѓаните, меѓутоа и да го јакнеме нашето партнерство. Значи, денешниот ден во однос на потпишувањето на договорот би рекол дека е многу значаен, заради тоа што тоа е долго очекуван договор и договор кој што најдовме начин и сила да го испреговараме, да ги завршиме преговорите и да го потпишеме. Дали веднаш настапува на сила?